Министерството за култура се дистанцира од овој филм, го осудува јазикот на омраза кој го поттикнува тој и истакнува дека актуелниот состав на Министерството останува посветен на подржување на култура и културни проекти кои го почитуваат другиот, кои ги разбираат другите и кои афирмираат универзални културни вредности. Ние како Министерство ќе градиме тесна соработка со актуелните руководители на Агенцијата за филм за преземање на сите потребни законски чекори со цел овој филм да не му наштети на соживотот на народите во Македонија. Откако го видов сценариото и ја разгледав документацијата, во основа на член 60 од Законот за филмска дејност, донесов решение за спроведување на инспекцијски надзор за утврдување на почитувањето на законската регулатива и другите прописи од областа на Законот за филмска дејност. Иако уметноста нема граници, сепак таа не може да служи за потикнување на омраза, со што се уриваат границите на љубовта и толеранцијата меѓу луѓето. Тука сакам да ги споменам и имињата на тие кои давале дозвола за овој филм, бидејќи тие се одговорните за ова навреда што им се прави на албанците и на другите народи во Република Македонија. Тие се. Рецензентиот евалуација, односно рецензии за сценариото по конкурсот во 2015 година се направени од членовите на Филмскиот совет и рецензентот Огнен Неделковски, ангажиран како филмски рецензент, Александар Прокопиев, Владимир Блажевски, Димитар Грбевски, Благој Акуновски. Евалуација од финансиски советник Борислав Чучков, записник од одржаната седница на Филмски совет, одржана на 5. мај 2015 година, се членовите Благој Куновски, Димитар Грбевски, Гена Теодосиевска, Александар Прокопиев, Владимир Блажевски. Истиот Филмски совет дал мислење за прифаќање на проекти по конкурсот со дата 5. мај 2015 година. Имаме предлог од страна на директорот Дарко Пашевски до Управниот одбор за прифаќање на проекти по конкурс во 2015 година. Имаме исто така записник од седницата на Управен одбор, одржана на 6. јули 2015 година во состав Ивана Николич, Драган Лазаров, Братислав Димитров, Марија Влашчева, Дејан Димевски. Имаме исто така записник од седницата на Управен одбор, одржан на 16. јули 2015 година, кај што присутни биле Ивана Николич, Марија Влашчева, Дејан Димевски. Пред договорот за финансирање на проектот Здивот на Ангелот во режија на Јани Бојаджи, вклучен во 28.9.2015 година, подпишан од страна на Дарко Башевски. Договор за финансирање на проектот Здивот на Ангелот во режија на Јани Бојаджи, склучен 7.6.2017 година, подпишан со Мими Ѓоргова Илиевска. Како што се гледа, во овој состав нема ниту еден албанец, што е посебен скандал, бидејќи вакви скапи проекти кои ги тангираат интересот на другите етнички заедници во земјата, не се нашол ниту еден албанец или друг припадник на етничките заедници. Според нас, ова не е замислената мултиетничка и мултикултурна Македонија. Иако овој не е првиот филмски проект кој се засновува на омраза кон другиот, бидејќи и во минатите години имало филмови со таква содржина, а во меѓувреме може да се појави и некој друг таков филм подржан од изминатите години минатиот режим, но за нас е важно да кажеме дека овој ќе биде последниот филм со ваква содржина. Со новиот закон за култура, ова прашање ќе биде регулирано поинаку и од сега натаму нема да има никаква можност некој со јавни пари да реализира проекти
кои се штетни за јавниот интерес на граѓаните. Затоа, ние сме сигурни дека во иднина вакви примери на уривање на обществената коезија во земјата нема да се повторат.